Локалната самоуправа наскоро ќе постави видео надзор во сите парковски површини и училиштата на подрачјето на општината. Единствената пречка за сега е Советот за јавни набавки. Ова тело кое работи во рамките на Бирото за јавни набавки, два пати на доработка ја враќа одлуката со која општината сака да распише јавен повик за избор на најповолен понудувач. Деновиве потретпат ќе ја разгледа. Ако одобри, тогаш проектот многу брзо ќе се реализира. Надлежните веќе имаат предвидено финансиски средства за спроведување на оваа активност. Целта е да се заштити урбаната опрема, која во изминатиот период се уништува многу. Оној момент, кога ќе помине, ќе помине. Ако не сега ќе помине, неотпад ние сме одма подготвени, бидејќи у програмата имаме обезбедено 2 милиона денари за видеонадзор. Истиот момент, и школите ќе ги офанаме со видеонадзор, и парковите површини ќе ги офанаме со видеонадзор. Во предходниот период е забележено масовно уништување на клупи, корпи за отпадоци и елементи во забавните паркови. Веќе се работи на поправки и замена на урбаната опрема во градот. Од локалната самоуправа вела дека и годинава ќе се потроши голема сума пари. Лани општината потрошила 15.000 евра за санација. Годинава проценките се дека бројката ќе биде уште повисока. Градоначалникот најави и засилени контроли од надлежните служби во парковските површини. Ќе се санкционираат граѓаните кои по патеките ќе возат мотоцикли или други моторни возила. Двојно е зголемен бројот на дивоградби во Велес. Според податоците на Државниот завод за статистика, лани се изградени 26 објекти без дозвола. Во 2013 година статистика регистрирала 12 бесправно изградени објекти. Анализата на статистичарите открива дека најголем дел од дивоградбите се гаражи. Лани се изградиле 7. Без градежна дозвола се подигнали и 5 помошни објекти, а потоа следуваат по 4 доградби и огради. Со немање соодветна документација се граделе и деловни објекти, но и куќи. Државниот завод за статистика лани во Велес регистрирал по 2 објекти за домување и одржување бизнис. Инаку, според извештајот на Заводот за статистика, во соседните општини Лозово и Градско не се регистрирани дивоградби во текот на изминатата година. Бесправни објекти се граделе во општина Чашка. Овде без одобрение за градба се подигнале 7 објекти. Освен евиденција на бесправно изградени објекти, Државниот завод за статистика прави месечна анализа и на издадени одобренија за градба. Според овие податоци, во првите 4 месеци од годинава, во Велес издадени се 15 градежни дозволи. Најмногу одобренија имало во март, издадени се 6 дозволи за градба. Четириесетина земјоделци од Велешко конкурираат за европски пари. Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството изработило 44 апликации за ИПРД програмата. Земјоделци од Велес, Чашка и Градско доставиле документи за купена земјоделска механизација и приклучна опрема. Раководителот на Агенцијата за развој Тони Тасков очекува голем процент на одобрени апликации. Некако работна единица Велес во првиот повик од 2015 година испративме 44 апликации. Тие се во процедура на обработка. Ќе видиме колку ќе бидат добитни, се трудиме. Ја очекувам преку 80% од овие апликации да бидат добитни. Податок званичен како работна единица Велес имаме ние од платежната агенција од минатиот повик од 2014 година дека нашите апликации се 75% добитни. ИПРД програмата овозможува поврат на пари за купена земјоделска механизација. Висината на сумата се движи од 50 до 75% од вредноста. Од Агенцијата за развој на земјоделството велат дека неколку месеци трае постапката за одобрување на ИПРД програмата. Секоја апликација се разгледува поединечно. Пред да се одобри, минува преку низа филтри на европските институции. Значи, ваа година на некои места кај што се имаат ке што се поплавени, ке што има званичен регистар кој се поплавени, ке добијат и 75% повратна средства. Некои ке добијат 50%. Така да, и следниот повик ќе биде најверојатно таков. Ги насочуваме земјоделците да аплицираат, да ги охрабруваме, значи ќе има и намалување на документите, ние стоиме зад нив, значи нашата помош е бесплатна, до деловен план, до потребни документи, се што треба, помагаме и затоа имаме и успеси.
Следниот оглас за конкурирање во ИПАРД програмите ќе се објави на крајот од годинава. Земјоделците имаат рок од 45 дена да ја соберат потребната документација. Во целата постапка добиваат бесплатна помош од Агенцијата за развој на земјоделството. Од тука велат дека до сега повеќе од 250 земјоделци од Велешко ја искористиле ИПАРД програмата за поврат на пари за купената земјоделска механизација. Душан Стојлковиќ од Кајак Кану клубот Гусар од Ниш е победник на отвореното првенство на Велес кој викендо се одржа во реката Вардар. Тој патеката ја помине за 4,4 секунди побрзо од второпласираниот Борче Мирчевски, член на Бабуна од Велес. Третото место го освои Ванер Рибарски од Кајак Кану клубот Вардар со заостанување од 13 секунди зад победникот. Во јуниорска конкуренција најдобар беше Александар Златаров од Скопски Илинден, пред Денис Небиовски од Велешки Вардар и Милош Јефтиќ од Гусар Ниш. Кај пионерите, убедлив беше Дженгис Небиовски, со над 9 секунди подобро време од Мартин Мазнев и Ангелче Петрушевски, сите тројца членови на Кајак Кану клубот Вардар. Од пријавените три надпреварувачки во женска конкуренција, на патеката се појави само Кристина Петровиќ од Нишки Гусар и без напор стигна до првото место. На отвореното првенство имаше 31 кајакар од 5 клубови. Најмногу надпреварувачи имаше во категоријата пионери и јуниори.